Претседателот на Владата на Република Македонија и лидер на СДСМ Зоран Заев и кандидатот за градоначалник од ДУИ за општина Тетово Теута Арифи беа во посета на Тетовската гимназија. Ветија брзо решавање на проблемот со просторот во овој образовен центар. Ако почнеме веќе идната пролет со доградбата и надградбата, можеме да завршиме многу брзо, заради тоа што самиот простор не е како да се гради цело училиште. Тоа е доградба и надградба, документацијата е готова и верувам дека 2018 веќе ќе има, при крајот на годината, веќе на дело видливи решени проблеми. Она што го знам од директорот, кој што е денеска овде со нас, е дека овој простор кој што ќе го градиме и надоградуваме, отвара и перспективи плюс, значи има и одредени резервни компоненти, не само за да ги апсорбира сите деца кои што се заинтересирани овде да учат, туку и да остави една можност понатаму ако расте евентуално бројот на дечињата. Се спремаше планска документација, основен проект и за истиот издаде дозвола за градба и очекуваме, значи, да преку капиталните инвестиции од страна на буџетот на Република Македонија истиот да биде реализиран. За мене тоа е многу значајно како градоначалник, а мислам дека и за сите родители и за другите, пошто е многу важно да и гимназијата, значи ова гимназија денеска кај што сме тука, гимназијата Кирил Пејчиновиќ, да биде гимназија каде што сите деца ќе учат заедно, впрочем што е логика и филозофија на нашето политичко дејствување, значи интегративно и заеднички за подобри вредности.